One, two, three, four. За рок-гитаристите, комерцијалниот успех не доаѓа преку ноќе. Потребно ви е нешто што ќе ви издвојува од другите, вели гитаристот Луис Мартин, фронтменот на шпанската група Лобос Негрос. Pero yo lo que quería conseguir es eso, es un sonido. Сакав да постигнам различен звук кој што секој би сакал да го има во својот жанр, без оглед дали се работи за рок н рол, рокабили, блуз, реге. Неговиот роден град Талавера де Ларена во централна Шпанија е познат по керамичка уметност, видлива во архитектурата и така дошол на идејата за керамичка гитара. На керамичарот Манео Карио му требало извесно време да го усоврши процесот на изработка на тенките ѕидови на гитарата, без пукнатини и деформитети. Мошне тенок слој на глина од кој што го исфрламе вишокот на течност, потоа се прават отворите за да може да се состави гитарата, вклучувајќи ги и магнетите. Откако ќе се испече, на глината се става глазура и се украсува. Мартин вели дека во 1950-тите рок музичарите во САД го открили уникатниот квалитет на звукот што се добива од керамички материјал. En los años 50, las voces. Многумина со гитарите снимале во простории за капење во стариот Мемфис стил со микрофон во средината, како на пример Елвис. Вибрациите на плочките од глина и керамика креираат специјален звук. Една керамичка гитара чини околу 3000 долари, а тежи 3,5 килограми. Меѓутоа, секоја од нив е уникатна, со свој број и различни декорации. Луис Мартин и Лобос Негрос планираат турнеја по Шпанија и се надеваат да привлечат бројна публика со својот керамички звук.